Гледате ново издание на Трилинг, добро вечер. Во Македонија недипломиран лекар има приватна ординација. Ни се случува незавршен студент на правен факултет да аплицира за судија или обвинител. Скопјани со блокиран сообраќај од приватните автопревозници, чии газди беснеат со мотори и џипови, чии здруженија се под лупа на финансиската полиција. Ленин доби други револуционерни инструкции. Од тркач за Арсовска, сега е главен критичар и автор на хаосот. Ова е недела на ново лицемерие од јавни личности и функционери. Претседателката на Судскиот совет, која на деновиве поднесе оставка, со заговорот против неа, ги вклучува и новинарите и олигархиските бизнисмени, без при тоа да провери во својот домашен двор. Стигна и реакција на бизнис луѓето преку социјалните мрежи. Оставката на Црвенковски е директно признание за постоењето на организиран криминал во судскиот систем. Уште едно Фејсбук адвокатско писание на Сузана Јошевска. Академијата за судии не гледа ништо спорно да се полага правосуден испит без завршен факултет. Документот за полагањето мистериозно исчезнал од Министерството за правда по само една година. Иако пак граѓаните своите сметки за вода, струја ги чуваат по речиси неколку години. Се друго што ќе допишеме може да важи и за наредната седмица, ако не ја смениме сегашната општествена сурова реалност. Ова е само почеток на уште едно издание на Трилинг, следете не.